Ние говориме дека во моментот сексуалните малцинства се ставени во контекст, јас дури отворено говорам тоа, во злоупотреба од некои структури и идеологии кои демек во нивно име сакат да протуркаат една идеологија која за цел е крајно антитрадиционална и антивредносна во себе. Значи, ние како христијани, видете, значи, ние не можеме да прифатиме, затоа што е спротивно на нашата вера, она што го носи таа идеологија. Например, промена на бракот, промена на семејството, полот и родот и сите тие последици. Тоа што тие сака да го наметнат и да го законат во обштеството, тие структури, тие вредности под наводници се сосед спротивно на нашите вредности. Статистиката и историјата покажува, па дури и социјалните истражувања покажува дека детето кога расте во природното семејство, тоа има најздрав социјален физиолошки развој. И статистиката покажува дека децата кои што растат во хомосексуални парови многу повеќе се склони кон самоубиства, кон депресија, кон само нарануване и многу други, многу се послаби во училиштето, затоа ние стремиме кон идеалот. Идеалот е брак помеѓу еден маж и една жена. Ние секогаш во општеството ќе имаме, верувајте, социјални девијации или варијации, но ние секогаш стремиме кон идеалот. Кога еден човек ќе биде роден без една рака, идеалот е тој да има две раце.